Новинарите проговорија и за себе. Денес во Штип синдикатот го презентираше граѓанскиот колективен договор за новинари и медиумски работници, кој има за цел да ги уреди правата и обврските на работниците од оваа фела. Колективниот договор е прв чекор кон едно системско решавање на проблемите во медиумската индустрија, кои што се исто така системски, а не поединечни, и проблем на еден или друг медиум, или проблем на еден или друг човек, туку е проблемот колективен и бара колективен одговор, односно колективен договор. Во предлог колективниот договор се содржани сите работи кои во моментов, според изготвувачите, се на катастрофално ниско ниво. Колективниот договор е дефинирана и колкава би била минималната плата, отприлика најмалата два пати од она што е сега минималната, и понатаму според образованието подразбира и луѓе кои што се со поголемо искуство, да речеме во подоцнежни години, доколку немаат образование, да бидат вклучени во сето тоа. Значи, ги предвидуваме сите оние работи кои што ни недостасуваат. Од овој договор бенефит ќе имаат и новинарите и медиумските работници, но и сопствениците на медиумите, сметаат синдикалистите. Кога знаеш дека си платен, значи ќе извадиш максимум, ќе направиш добар производ, добриот производ значи добра конкурентност на медиумот, тоа значи висока гледаност, тоа значи висок профит и за сопственикот, односно за газдата. Значи, во таква приказна на регулирани односи добиваат сите. Досега обиди за регулирање на правата и обврските во медиумската сфера имало многу пати, но ниту еден не завршил успешно. Како ќе биде овој пат ќе покаже времето што следи.